Добро вечер, добро дојдовте во вестите на Канал УС. Погребално доел доби согласност од Советот на општината да започне постапка за ликвидација. Според законските одредби, локалната самоуправа не можела да биде основач на предпријатие со таква дејност. А на последната седница беше даден предлог да се направи обид за регулирање на цените на услугите за погребување. Без можност нешто да промени во донесеното судско решение, Советот на општина Кочани даде согласност погребално доел да згасне. Постапката за ликвидација на предпријатието што самиот го формираше доаѓа како резултат на Законот за погребални услуги, според чие толкување општините не можеле да бидат основачи на вакви предпријатија. Официјалното престанување со работа значи дека на терен ќе останат другите два приватни оператори, што беше оценето како прилично неповолна ситуација за граѓаните. Последиците се негативни за граѓаните на општина Кочани заради тоа што приватните оператори се профитабилни субјекти, тие работат за профит, кај нив социјалната и емотивната страна ја нема, значи они си имат своји цени и за апострофирање е дека цените се далеку поскапи на приватните погребални оператори во однос на цените на услугите кои што ги нудеше општинското погребално предпријатие. Советниците искажаа критики за законските одредби што не биле во интерес на граѓаните. Јас навистина сум лично разочаран од законот кој што е донесен за овие погребални услуги и за формирањето само на и за дозволувањето само на одредени предпријатија кои што поседуваат лиценца, поради тоа што цената за овие погребални услуги навистина е драстично зголемена и е на штета на граѓаните. За да се ублажи сегашната неповолна состојба, беше даден и предлог за измена на дел од законските одредби, со што би можело барем да се регулира цената на погребните услуги. Предлог би дал еден заклучок да се поведе иницијатива за како регулатор на цените за погребателни услуги да оде на Совет, каде што Советот ќе одлучува бидејќи се работи за комунална услуга во која би требало надлежноста да биде со одлука на Совет на општина. Се со цел да бидат заштитени посебно оние ранливи категории на луѓе кои стварно се доведени во ситуација да не можат своите најблиски да ги погребат. Не знам каква судбина ќе има иницијативата заради тоа што интенција на законот е конкуренција да обезбеди. Ако ние лимитираме цени и единствени цени, ако ја добиеме таа надлежност да определуваме цени, тогаш губе се духо на целта на законот дека во погребалните услуги треба да има конкуренција. Ако помине ова иницијатива во рамките на тие цени што ќе бидат максимални цени, приватните компании не значи дека ќе наплатуваат по максималните цени. Значи приватни бизнисмен или компанијата има, значи таа ќе манипулира, ако е 5000 може ќе се и за 4000 ова да. Значи ќе има конкуренција. Иницијативата на Ѓоргиев доби едногласна поддршка од советниците, па сега ќе се види дали ќе биде прифатена и од страна на владата. Инаку Кочани беше прва општина во државата што основаше свое погребално предпријатие покрај постојните приватни оператори. Неговото згаснување доаѓа само по 3 години, при што не се остави можност ниту вистински да профункционира. Во сообраќајни контроли СВР Штип констатираше повеќе прекршоци на територијата на Кочани и Виница. Контролите беа извршени на целото подрачје што го покрива секторот. На подрачјето на СВР Штип, Кочани, Виница, Штип, Берово и Делчево, полицијата спроведе сообраќајна контрола. Пунктот во Стришани, наспроти такси постојката, Штипски пат, булеварот Теодосија Паунов беа пунктовите во Кочани викендов, каде се вршеше оваа контрола. Во 5 града во Источна Македонија беа запрени околу 500 возила, при што биле констатирани 218 сообраќајни прекршоци. Издадени се 62 налога и 157 покани за наплата на глоба и впишување негативни поени. Од тој број по основ на нерегистрирани возила евидентирани се 18 прекршоци. Без возачка дозвола биле затекнати 17 возачи, а 15 возила биле технички неисправни. 27 возачи ја пречекориле брзината над дозволената од 30 км на час,
50 возачи со патници не користеле појас за вразување, 21 возач возеле со невклучени светла, а 9 возачи разговарале на мобилен телефон. По основ на непрописно паркирање евидентирани се 9 прекрашоци, како и други прекрашоци за непочитување на сообраќајните правила и прописи. Вториот семестар на факултетот во Кочани започна за 220 студенти на правниот и 90 на економскиот факултет. Од оваа година се очекува повторно да има упис и за насоките од правниот, но засега останува само како предлог, информираат од управата. Успешен старт на вториот семестар на студентите на факултетот во Кочани. Досега ги полагаа предметите во редовните колоквиуми и сесии и од 17 февруари повторно им се вратија на предавањата и редовните вежби. Во правосудна насока на правниот во Кочани вториот семестар го започнаа 115 студенти. Во насоката јавна администрација 38, модул финансиско право 39 и европско право 28 студенти. Од економските насоки на финансиски менеджмент се 34 студенти кои се втора година на студии. Од прва година на економскиот се 56 студенти, по 28 во двете нови насоки: сметководство, финансии и ревизија и менеджмент во предприемништво, што стартуваа од 2013-2014 година. Како што веќе е познато, последните 2 години уписи од правните насоки нема. Од факултетот информираа дека од новата студентска година 2014-2015 се очекува покрај економскиот повторно да има уписи и на насоките од правниот факултет, но тоа засега останува само како предлог кој се уште не е усвоен. Втора и трета награда за учениците од Средното општинско училиште Гошо Викантиев на регионалниот надпревар по математика што се одржа во саботата. Во силна конкуренција од ученици од училишта од регионот, кочанските обезбедија виза за учество на државниот надпревар, што ќе се одржи на 15 март во Скопје. Ефтим Ефтимов и Илија Рашков, ученици во трета година во Средното општинско училиште Гошо Викантиев, освоија втора и трета награда на регионалниот надпревар по математика, што се одржа во саботата. Со тешки задачи и во силна конкуренција, успех е да се добие виза за учество на државниот надпревар, истакна нивниот ментор Љубица Димитрова. Задачите беа релативно тешки, меѓутоа сепак учениците освоија и награди. Особено ми е задоволство да истакнам дека моите ученици Ефтим Ефтимов и Илија Рашков, ученици во трета година од нашето училиште, се здобија со право за учество на државниот надпревар кој ќе се одржи на 15 март во Скопје. Ефтим ја освои втората награда и е прв во регионот, а Илија Рашков ја освои третата награда. Секако и останатите ученици беа добри, и се надевам дека во ваква конкуренција резултатите не се разочарувачки за сите ученици, дека ќе продолжат и понатаму да се трудат, да решаваат и да учествуваат на следните надпревари. Треба само да споменам дека Илија Рашков ни беше дебитант на надпреварот, прв пат одеше на надпревар и многу сум задоволна од успехот и на двајцата. На надпреварот учествуваа ученици од гимназиските и стручни училишта од Струмица, Радовиш, Штип, Виница, Берово, Делчево, Пробиштип и Кочани. Од домакините од кочанското Гошо Викантиев учествуваат 10 ученици. Сега ќе следуваат интензивни подготовки за учество на државниот надпревар, на кој се надеваат на добри резултати, додаде Димитрова. Организатор на надпреварот е Математичкото здружение на Македонија. Професори од Средното општинско училиште Гошо Викантиев ќе ги презентираат собствените изработки на картинг и лего роботи во Германија. Презентациите се дел од проектот Размена на искуства за подобро стручно образование. Размена на искуства за подобро стручно образование е насловот на проектот во кој Средното општинско училиште Гошо Викантиев за прв пат се вклучи да биде дел од него. Истиот се спроведува преку Националната агенција за европски образовни програми и мобилност. 6 професори ќе заминат на еднонеделна посета на 3 стручни училишта во Германија. Училиштето ќе се представи со 3 презентации за кои професорите интензивно се подготвуваат и учесниците во проектот веќе 3 месеци посетуваат курс по англиски јазик. Во машинската струка со презентацијата на изработка на картинг од употребувани материјали, во електроструката имаме употреба на PLC во практичната настава и нешто од информатиката,
употреба на лего роботи во практичната настава. До соработката со партнерот во Германија, додава Јорданов, дошла на тој начин што во 2009 година, кога биле на контакт семинар преку Националната агенција, што се одржал во Крит, се запознале, размениле искуства и идеи. И така, откако аплицирале за добивање на проектот преку Националната агенција, годинава го добиле грантот кој изнесува 11.000 евра. Во него се вклучени сите трошоци околу организација на мобилноста, курсевите по англиски и подготовките на презентациите. Градот Ахен се наоѓа на тромеге помеѓу Холандија, Германија и Белгија. Значи, нашата постава нема да биде само во Германија, него имаме школа и во Белгија и во Холандија. Програмата е наменета за лица вработени во стручното образование. За ученици има друга програма на која исто така се работи. Доколку им биде одобрено, ќе посетат Португалија и таму ќе разменуваат искуства. При посетата во Германија, професорите од Средното општинско училиште Гошовиќ Антиев, освен трите стручни училишта, ќе го посетат и здруженијето, каде што нивните ученици одат на практична настава. Ќе посетат и повеќе фирми, како и центарот, каде што се изработуваат делови за авиони. 15 март е крајниот рок за годишните даночни пријави. Во Кочани одзивот за сега е релативно мал. Граѓаните, како по традиција, го чекаат крајниот рок. До сега вкупно 454 граѓани поднеле годишна даночна пријава, од кои мал дел по електронски пат. Крајниот рок за поднесување е до 15 март, информираат од Канцеларијата на Управата за јавни приходи во Кочани. Последните податоци на УЈАП покажуваат дека досега годишна даночна пријава на ниво на цела држава поднеле 23.565 граѓани, од кои само 120 тоа го сториле по електронски пат. Обврска за поднесување годишна даночна пријава имаат оние кои издаваат под закуп стамбен или деловен простор за авторски договори и права од индустријска сопственост, за исплатена дивиденда или камата по основ на заем даден на физичко или правно лице, за капитална добивка од продажба на учество во капитал и недвижен имот, за добивка од игри на среќа, за лични примања од странство и други приходи. Немаат обврска да поднесат годишна даночна пријава оние кои во текот на годината оствариле само приходи од плата, пензија, земјоделска или самостојна дејност. Годишната даночна пријава е бесплатна и може да се преземе преку интернет страницата на Управата за јавни приходи или да се подигне во даночната канцеларија на Управата во Кочани. Потребно да се пополни во 2 примерока и да се поднесе директно во канцеларијата или по електронски пат преку e-даноци, како и во контакт центарот во Скопје, или пак да се испрати препорачано преку пошта. Шестчленото семејство Рашидови од Виница 12 години живеат од минималната социјална помош од државата. Бараат помош за вработување барем на еден член, за да ја поправат куќарката што поради дотраеноста може да им падне врз глава. Скромната куќарка на шестчленото семејство Рашидови се наоѓа во централното подрачје на Виница, но наскоро може да ја снема. Толку е стара и дотраена што при секој поголем снег или дожд може да им падне врз глава, па внатре престојуваат само за да преноќат, а преку ден кој каде најде. Керамидите се проредчиле и покривот пропушта, а преку испуканите ѕидови и прозорците без стакло влегува студ во внатрешноста. Дрва за огрев немаат, користат стари штици, а вода добиваат со милост од соседите. Пред некој ден им ја исклучили и струјата, па велат дека сега живеат како во среден век. Главата на семејството Јусеин Рашидов без работа останал пред 12 години и од тогаш почнале маките за него и неговото семејство. Работа тражам, али нема нигде. Моментално сум социјален, со социјално со 2400 динара, ја ранам целата фамилија која чека сите од мене. Тражам, помагат некои ситни работи, али за тоа, за куќето што ја барам помошта, од никаде немам ништо никај. Или да ме праша, или да дојде да праша што, како. По последните обилни врнежи од дожд, водата влегувала низ покривот и во обид да ја спаси покујнината паднала греда, па Рашидов се здобил со скрашеница на носот. Вели дека поради беспарицата немаат канализација, ниту пак основни услови за живот. За банање јос во корито се миеме, 10-15 години сум без вода и тоа го немам, ама кога ќе се приклучи, значи ми барат 9000 динара, а ја немам. Јас сум социјалец кој добивам 2480 динара, 2500.
сега, дали за сато да праќам, дали за приклучок да плаќат, или да ги издржавам нашата фамилија кој гладува. Ден до денеска гладуваат. Едно од децата на Рашидови го изгубила видот и сега е инвалид. Тоа дополнително му го загорчува животот на Јусеин, кого во Виница сите го познаваат, заради што бара помош од пријателите и познаниците. Хуманите луѓе, кои имаат хумано срце, лично за мене, јас сум спортист човек, кој ме викат надима Герман. Тоа останато од фудбал. Ако имаат хумано срце да помагат, ги молам како браќи и сестри, на лице место нека дојдат, нека видат, па на тај начин нека мислат дека тебе да се помага. Единствена шанса колку толку да го спаси семејството од сиромаштијата, Рашидов гледа во можноста да најде некаква работа. Не смее да работи нешто повремено од страв да не ја изгуби социјалната помош. Сепак не ја губи надежта во животот, затоа што верува дека се уште има хумани луѓе кои се подготвени да му помогнат. Распишан е конкурсот за пријавување представи на овогодишниот драмски аматерски фестивал во Кочани. Фестивалот ќе се одржи по јубилеен 50 пат, а организаторите најавуваат известни измени во програмата, што треба да бидат изненадување за публиката. Управниот одбор на Драмскиот аматерски фестивал го распиша конкурсот за овогодишното јубилејно 50-то издание. Пријавувањето на театарските групи трае до 31 март, пошто ќе следува селекција и избор на учесниците. На собранието на фестивалот, што се одржа во Центарот за култура Бели Мугри, беше разгледан извештајот за минатогодишниот собир на театарските аматери од државата, а се договара и подготовките за организација на манифестацијата за оваа година. Беше искажено задоволство што сите трошоци за организирањето се покриени, а за новото фестивалско издание се бараат дополнителни средства од државата и општината, но и од приватни спонзори и донатори. Мислам дека овој пат фестивалот ќе има едно така поголемо, еден пиедестал, малку поголем, малку по шарен, малку повесел, подостоинствен, иако и досега овој фестивал многу значи за нашиот театар, бидејќи он е првата колевка, првата лулка на театарската уметност, тоа е театарскиот аматеризам. Во рамки на овогодишниот драмски аматерски фестивал, на собранието беше речено дека се планира изложба од архивите на фестивалот од 1961 година до денес, како и издавање книга со текстови, коментари и осврти за сите досегашни фестивалски изданија, во која ќе биде поместен и список на сите представи и учесници на фестивалите. Идеја е да се обнови и драмскиот текст Крал Иби со истата актерска екипа што го изведе во почетокот на 90-тите години. Се работи за прва кочанска представа што ја доби гран при наградата на фестивалот. Во Кочани веќе можеме да наброиме 20-тина млади луѓе кои се бават денеска професионално со театар. Они се по разни градови во Македонија, ги има и во Скопје нормално, мои колеги. И ако успееме да ги собереме на едно место овде во Кочани, да заедно направат една театарска представа, тоа би било многу убаво. Членовите на собранието на ДАФ предложија поголема медиумска и друг вид промоција на фестивалот, како и организирање дополнителни содржини со кои ќе се привлече повеќе публика. И покрај предлогот за можно поместување на терминот на одржувањето, тој и годинава ќе трае 5 дена, а ќе започне во последната седмица на мај. Нов протест пред владата на Република Македонија организираат стечајните работници од Сдруженијето УНИТ. Причина за протестот е незадоволството од предлог законот за решавање на нивниот статус, што веќе се најде во собраниска процедура. На последниот состанок на огранокот на УНИТ било договорено подршка да дадат и стечајните работници од Кочани. Протестот ќе се одржи во вторник на 18 февруари пред зградата на владата во Скопје, а кочанските стечајци најавуваат дека таму ќе заминат организирано. Тренувањето е во 8 часот од паркингот пред Основниот суд Кочани. Следуваат информациите од спортот. КМФ Кочани ремизираше во Велес. Слога 1934, исто така одигра нерешено против Брегалница Голак,
а Осогово поразен од Саса во контролен надпревар. КМФ Кочани во 10-тото коло од втората македонска футсал лига ремизираше во Велес против Гемиџи со резултат 1:1. Кочани прв дојде до водство со голот на Нане во второто полувреме, откако на одмор се замина без голови. Тренерот Крсте Крстев информира дека неговиот тим пропуштил бројни шанси за победа на надпреварот. Ударите завршувале или во стативите, или покрај празниот гол, а дел биле одбранети од страна на домашниот голман. Казната стигнала во финишот од надпреварот во последните 5 минути, кога Гемиџи го израмниле резултатот од единствената шанса што ја створиле без малку во сите 40 минути. Останати резултати од 10-тото коло. Куманово Хедис 8:9, Рудник Саса Овчеполе 8:8. А неголемото изненадување го приреди Фифи во Стојаково, совладувајќи го лидерот Цико со резултатот 5:8. На табелата сега прв изби Хедис со 22 бода, колку што има и Цико на втората позиција. Фифи е на третата со 15 бодови, Гемиџи се четврти со 14, Овчеполе пети со 13, колку што има и КМФ Кочани моментно на шестата позиција. Рудник Саса е седмопласиран со 11 бода, а закова на дното е Куманово со само 2 бода. Токму последно пласираниот на табелата, Куманово е следен противник на КМФ Кочани во спортската сала во основното училиште Никола Карев, а терминот за одигрување на средбата ќе биде дополнително утврден, затоа што има најави дека надпреварите во футсал лигата ќе паузираат една седмица заради настап на репрезентацијата. Прегалница гола ќе ја сопре со 1934-та, екипата што одигра нерешено 1:1 и нагости против Осогово во подготовките, избори реми во Виница, во надпревар што заврши без голови, со што Делчевскиот третолигаш потврди дека напредувал во формата што ја имаше есенва. Во претходниот надпревар со 1934 го совлада Осогово со резултатот 3:1, а кочанските жолто-сини го забележаа и вториот последователен пораз во рамки на подготовките на условно домашен терен поради изведување на санациони активности на Никола Мантов. Во надпревар одигран во Оризари загубија од Каменица Саса со резултат 1:2, полувреме 0:1. Двата гола за Брегалница гола ги постигна Атанасовски за водство на неговиот тим од 0:2, а единствениот погодок за домакините го постигна Натков од пенал. Уште една информација од спортот. 2 пораза во исто толку надпревари забележаа најмладите екипи на кошаркарскиот клуб Баскет Дино Викендов. Најпрвин во М14 беа поразени од екипата на работничкиот Скопје со убедливи 42:80, а потоа и во М16 загубија од екипата на Квиско Баскет со исто така убедливи 41:71. Следниот викенд Баскет Дино ги стартува надпреварите во кошаркарските лиги за повозрастните категории М18 и третата македонска кошаркарска лига. Тоа беше се што ви подготви екипата на Канал 8 за вестите. Ви благодариме за вниманието. Пријатно!